Ве поздравувам и денеска и ви посакувам срдечно добре дојде во Фактор Здравје, вашата здрава навика. И денеска проверено ќе разменуваме нова доза на свежи информации во контекст на темата и рубриката Истражувањата докажаа. Предлагам веднаш да почнеме, а потоа да ги објасниме и деталите и вас да ве поканам да бидете со нас преку јавување на еден од двата понудени телефонски броеви. Денеска во Фактор Здравје ќе зборуваме на тема болка во грб. Станува збор за еден од најчестите симптоми кај човекот заедно со главоболката и веднаш кога ја споменуваме болката во грбот докажано би рекол и проверено, таа е провоцирана најчесто од надворешни фактори, а телесната тежина и вишокот на килограми и тоа како играат улога во низината честота. Токму затоа денеска уште еднаш ве подсетувам на Липодиет центарот од Скопје, кој што во центарот на градот со протоколот на аминокиселини и ви овозможува трајно без јојо ефект намалување на вишокот на килограми. Доколку сакате бесплатно да се советувате, да закажете термин и да ги откриете новите работи кои што таму се карактеристика, ве поканувам да се јавите на 070-535-033 или директно да ги посетите на улицата Димитрија Чуповски, број 22, во центарот на Скопје. Денешната тема болки во грбот ќе ја обработиме со доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар од приватната здравствена установа физиоцентар Физио Плюс Медика од Скопје. Благодарам, а доколку вие имате интерес, ве поканувам во продолжение да ни се јавите и да поставите прашање. Најпрво, добар ден доктор Панговска, добро дојдовте и како се чувствувате? Добар ден, добро ве најдов. Одлично се чувствувам. Еве, ќе им одговориме на гледачите и ќе им објасниме се што ги интересира. Сигурно ова е најчест симптом или најчеста причина зошто ги посетуваат не само вашите ординации, туку сите оние кои што работат на полето на мускулоскелетниот систем, деформитетите и аномалите кои што се јавуваат. И само кратко едно прашање, како вовет, дали сите возрастни категории се погодени или ефектирани од овој симптом болка во грб? Па да, речи си сите возрастни категории, меѓутоа нормално колку повозрастен човекот, толку нели почесто и со поголем интензитет знаат да се јават болките. Меѓутоа и кај деца се јавува бидејќи нели се во фаза на раст, па честопати во тек на растењето знаат да се јават болки или ако има некој деформитет кај децата, значи знаат да се јави во било која возрастна група. Да, ќе објасниме подоцна што и како терапевски се применува и што може за да се надмине, да се направи за да се надмине оваа состојба или овој симптом. Ви благодарам за почетниот или воведен дел од емисијата, а вие по блокот реклами ве поканувам да останете со Фактор Здравје. Вашиот интерес и вашите прашања ги очекуваме во продолжение на 609-1925 и 609-1924. Со доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар, денеска зборуваме на тема болки во грбот, а доколку вие имате интерес да се советувате или да закажете термин, доктор Панговска и Тимот во приватната здравствена установа Физио Плюс Медика ви стојат на располагање на 078-355-788. Бидејќи зборуваме и веќе утврдивме дека може да се јави во било која возраст на категорија болката во грбот, она што е основно треба типот на болка да го разграничиме кога зборуваме за акутна или некоја итна состојба и кога болката преминува во хроницитет или хронична болка, перзистирачка. Болката кога е акутна, најчесто има некој провоцирачки фактор, или ќе кажат пациентите или кренале нешто или незгодно се наведнале, незгодно се завртиле, лошо спиеле и слично. И таа болка обично е многу со поголем интензитет. И често пати треба да ја смируваме со аналгетици, инекции и слично. А хроничната болка е болка која што пациентот повремено ја има, повремено ја нема, меѓутоа секој е тука некаде и таа трае месеци, години, пациентите ја поднесуваат, ја залечуваат и слично. Е сега, акутната болка обично трае нели неколку недели, веќе која ќе трае повеќе од 6 недели, ја сметаме веќе за една хронична болка. Во однос на потеклото на болката, значи таа може да биде мускулна болка и таа е најчесто таа што настанува од оно претходно што го кажав, нели некое нагло истегнување на мускул и слично, или може да потекнува од рбетниот столб, нели од некакви спондилозни промени на рбетниот столб. Дали ќе биде тоа нели шилци, стеснати интервертебрални простори и слично. Се во однос на локализацијата на болката,
Да, кој може... дел од грбот е најмногу афектиран или погоден од вашето искуство? Најафектирани се најоптоварените делови на рбетниот столб, односно тоа е вратниот дел и лумбалниот дел, односно во болка во половината, low back pain, како што ја викаме. Меѓутоа, често пати пациентите имаат болка долж целиот грб, знае да ги боли и во средниот дел на грбот. Меѓутоа, теоретски, тие се најподвижни делови на рбетниот столб, што ги кажа вратниот и лумбалниот дел, и тие најчесто се афицирани од болка. Имаме веќе некого на линија да го вклучиме во Фактор Здравје. Добар ден, добро дојдовте во емисијата. Добар ден. Да, добро дојдовте уште еднаш. Кој е вашето прашање? Поздрав до вас и до докторката. Благодарам, поздрав и до вас. Мене ме интересира, јас сум жена 70 години. Мене грбот од лева страна многу ме боли и мислам кичмата онак, цела ме боли. И да ми каже докторката дали можам да дојдам кај нејзе приватно или со книжки работи, кај се наоѓа да ми објасни. Добро, ќе објасниме. Уште едно јавување имаме во овој прв блок јавувања. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Поставете го вашето прашање. Поздрав до вас во студиото. Благодарам. Докторката, поздрав и до вас. Лака, сакам да прашам, пошто долго години ете така идам под тие физикални терапии, иначе имам тие, да ги набројувам едно 10 лордози, спондилози, што се немам, стеснувања на пршлените, болки имам и кај вратот, и измеѓу двете плешки и на кичмата. Добра. Ми се пренесува на ногата. И сакам вака да прашам. Минатата година во јануар месец бев на физикална терапија. И од тогаш цела физики јас имам болки. Ова кои не престануваат. Можда некојаш кој ќе взимам некој аналгетик и така. Иначе сум снимана. Добро. Мислам снимана, имам дискус хернија на која мене ми е страв рачи на такви работи. Сакам само да прашам, ајде да скратам, ви одзимам времето, сакам само да прашам дали смеам на болки, пошто имам закажано физикална терапија, дали смеам кога имам болки да идам на физикална терапија, да не ми е нешто како лани на болка, па цела година болки. Благодарам за вашиот интерес. Сакате коментар на првото или второто прашање? Само да објасниме, вие сте лоцирани во Топанско поле, нели? Да. На селбата. Може да се јават 078-355-788. Да се вратиме на коментарот, на првата или втората, да. Сакате. Ева е до втората гледачка. Кажа пациентката дека правила физикална терапија во јануари месец на болка и било полошо. Така ја разбрав, нели? Да, дали да се прави физикална при болка или? Се при многу силна акутна болка, првим пробуваме да смириме медикаментозно, нели, да малку таа болка се ублажи, меѓутоа ако болката не е со голем интензитет, тогаш правиме физикална терапија. Ако е, нели, таа болка хронична, пациентот постојано има болка. Не може да го начекаме тој момент каде што е пациентот без болка. Меѓутоа многу силна акутна болка, кај што пациентот, нели, не може да стане од кревет, не може да се заврти, не може да стично, обично гледаме барем еве да намалиме за некои 50% болката и тогаш може да се прави физикална терапија. Да. И само Ако не ни помагаат ни медикаменти ни ништо, некош и на малку поголема болка сме правеле физикална терапија, па сме имале добри резултати. Меѓутоа, во принцип, преми гледаме малку да ја подсмириме болката. Кога зборуваме за болката, многу е важно, како што кажавте вие, да се разграничени дали е акутна или хронична, која што трае повеќе од 6 седмици. Тоа значи дека и протоколот на лекување и терапевскиот пристап е различен кај едниот, односно другиот тип на болка. Да, апсолутно. Значи, прво имаме индивидуален пристап. Треба и терапијата и се да го, нели, да го адаптираме на самиот пациент во однос на тоа возраста, коморбидитетот, дали има други болести и слично. Така да првин треба детален преглед да се направи на пациентот пред да започнеме да го лекуваме. И на првата гледачка да ја одговорам само, имаше прашање болка во левата страна на грбот.
Што праша, нели, дали може да дојде и... И со картони така, работите? Да, да. Ние не работиме со картони, ние сме приватна здравствена установа, меѓутоа цените не ни се воопшто високи, така да нека дојде и нека се информира. Да. Но советите да. Се бесплатни секогаш, нели? Да. Кои да се јави... Бесплатни ни се... Давате совети. Да, советите и консултациите, така да не е проблем за гледачката. Мора пред да и кажам како би ја третирале, мора нели детален преглед да се направи. Пред се работи за една 70 годишна жена, каде што треба да исклучиме болката бидејќи од левата страна на грбот, нели, јас тоа на преглед морам да видам дали е во ред, нели, белите дробови, дали се во ред, дали е во ред срцето и слично, кој ќе исклучиме дека не се работи за некое органско заболување, тогаш знаеме дека сигурно е грбна болка како што опишува и ја третираме со нашите нели физикални терапии. Бидејќи рековте дека грбот или рбетот како носечки столб на животот и на целиот организам и целото тело во суштина најмногу е афектиран во горниот дел, вратниот и лумбалниот дел кои што и рековте се најподвижни, тоа значи дека тие болки можат акутно да се случат, рековте при најчесто како причина товар кој што наеднаш се подига и би рекол со несвиткани колена, бидејќи тоа е еден од условите или предиспозициите да не дојде до одредена болка, да се виткаат колената кога се клекнува. Да, обично ние на пациентите им објаснуваме некои заштитни позиции, да кажам, при кревање на товар, при извршување на секојдневните активности, активностите од дневен живот, за да на некој начин значи, го избегнат провоцирањето на болката. Е, сега морам тука да кажам дека има некои професионални предиспозиции кај одредени пациенти. Например, болка во вратот често се јавува кај службеници, кои што 8-9 часа седат на компјутер и се постојано во некоја нефизиолошка положба за рбетниот столб, нели свиткани во грбот и нив им даваме некои препораки на секој 2-3 часа нели малку да се истегнат, да станат од работното столчето, место, да. Од столчето и слично. Исто така лумбалниот дел од рбетот, односно долниот дел од рбетниот столб е оптоварен кај одредени професии, кај шофери, кај физички работници кои што креваат постојано товар и слично. Така да многу се повеќе ни се вуваат во ординација пациенти кои што токму страдат од ова, значи од своите професии кои што го држат рбетниот столб долго време во некоја нефизиолошка положба. И тука истовремено тоа надополнето со физичка неактивност, немаат време да спортуваат, нели по цел ден на работа и слично, послаба мускулатура и сето тоа големена телесна тежина сигурно. Да. Сето тоа доведува до еден зачаран круг каде што од болка пак болка се јавува, нели, и тука многу работиме на едукација на пациентите, како самите на себе да си помогнат, бидејќи се работи често пати и за млади пациенти, 25 години, 30 години, каде што веќе има и на ренген докажени почетни спондилозни промени. Целта ни е кај тие пациенти да спречиме прогресијата, нели, на тоа заболување што почнало. Бидејќи не може да се врати на почетно ниво, како дегенеративно заболување. Да. Кога зборуваме за акутната болка, рековте дека таа е наеднаш се јавува, многу е интензивна, дали има значење во кој период од денот таа е најизразена и како советувате што треба да направат тогаш тие лица? Па таа акутна болка често пати е поврзана нели со одреден настан, да кажам. Знаат пациентите точно да објаснат. И таа болка е постојана. Не им се смирува воопшто. Значи, често пати ги боцкаме и медикаментозно со инекции и слично, за да попушти тој спазам на мускулите. За или тоа што... грч. Да, тој грч на мускулите да попушти. Пак индивидуално значи, одредуваме што... кој пациент со што би го третирале. Меѓутоа, ако... гледаме први на ако може и со таблети, со некои геловин или локално да ја намалиме болката. Значи пак ја адаптираме терапијата на самиот пациент. Ноќната болка знае да се јави кај пациенти кои што често пати имаат дископати, дискус херни и слично. Често пати им се јавува кон раните утрински часови. Болка може да им се јавува и трнење, болката од вратот може да им се шири по рацете или ако е во кичмата се шири долж нозете и стварно им ствара една непријатност на пациентите, на лагодност, бидејќи во тек на целата ноќ не може да заспијат. Па пијат секакви лекови за спиење и слично, утре ден не се работоспособни и така натаму. Меѓутоа, често пати пациентите си наоѓаат самите некоја положба, нели, во која што си олеснуваат, па вика така не ме боли. И затоа и ние ноќта правиме... да помине може да, колку ноќта да помине, меѓутоа тоа не е решение на нивниот проблем. Да, имаме уште едно јавување во продолжение. Добар ден. Добар ден, се јавувам од Дојран. Благодарам што сте со нас. Јас сум 74 години. Добро. А имам јака остеопороза. Имам дископатија и спондилоза.
а пред 8 месеци се скрши два пръшлени паднах. Добра. Така што не можам да одам со бастун, че одам и тоа страшни болки. Дали има некој лек што би ми помогал или некоја банја? Благодарам за вашето јавување и вашиот интерес. Прилично комплексна состојба и се случило на господјата. Кој е вашиот коментар? 74 годишна. Да, пациентката рече дека има остеопороза и фрактура на два прешлени, спондилоза и се. Остеопорозата е метаболно заболување каде што се губи коскената густина и поради тоа практично е настаната и таа фрактура на два прешлени од пат, бидејќи тие ги викаме ние нискоенергетски фрактури, каде што човек со нормална коскена густина при одреден пат не би настанала фрактура, кај пациентката настанала фрактура бидејќи остеопоротичен скелетот. Предпоставувам дека пациентката ја третира остеопорозата, значи тие пациенти се прават редовни годишни контроли на DEXA, испитување на коскена густина. Тој е примерно нешто што мора да го третира, предпоставувам дека зема медикаменти, а во однос на, бидејќи праша кој лек би го земала, во однос на болката може да зема било кој лек од групата на нестероидни антиинфламаторни лекови, локално некој гел, некој миорелаксант може да земе за релаксација на таа нели мускулатура кој што е во грч при болка. А спондилозата и дискус хернијата исто така може да ги третира со физикална терапија. Значи остеопорозата не е контраиндикација за правење на физикална терапија. Да. Благодарам и за овој одговор и уште едно јавување ќе вклучиме во Фактор Здравје. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден, господја. Добар ден. Вие сте на линија, одлично ве слушаме. Јавувам се од Кочани, ќе ве молам за една информација. Покасно се вклучи во програмата за болки во грбот. Добро. Интересираме каде се наоѓа докторката, во која населба, може сте кажали, не слушнав. Да, ќе објаснам јас уште еднаш. Благодарам за вашиот интерес и уште едно јавување имаме во продолжение. Добар ден. Добар ден. Господине, вас одлично исто така ве слушаме. Кој е вашето прашање? Ја имам проблем со кисма, меѓутоа сега овој период со кисмата нема такви болки. Сега имаме до месец дена болки во вратот, значи, и горе, мислам, рамењата лево и десно. Добро. Проблем е кој ќе возам, значи, во рикорд, не можам да се завратам ни лево ни десно, значи, толку јаки болки имам. Едно месец дена и ноќе, посебно раните, значи, часови, осикам дури левата страна испод мишка така ме боли. Али болките се, мислам, јаки. Добро. Ке добиете и вие одговори мислење, останете со Фактор Здравје, ке продолжиме по блокот реклами. Ве поканувам да бидете и во продолжение со Фактор Здравје и денешната тема болка во грб. Подсетувам дека на 609-1925, односно 609-1924 и натаму сте добро дојдени вашите јавувања и прашања, а ваша и моја гостинка во студиото е доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар од приватната здравствена установа Физио Плюс Медика во населбата Топанско поле во Скопје. И како одговор за господјата од Дојран и сите вас останати, слободно јавете се и консултирајте се на 078-355-788. За да не останеме должни, веднаш да одговориме на господинот, што имаше проблем, нели, пред блок од реклами, со возењето автомобил и вртењето наназад. Да, пациентот, предпоставам дека има вратна спондилоза, или тоа, нели, на рентген, ќе докажеме точно какви промени има тој дел од ребетниот столб. А меѓутоа, еден од симптомите на вратната спондилоза е ограничени движења во вратот. Значи пациентот не може лево десно убаво да се заврти и се јавува болка, ограничено движење и слично. Болката и на некој начин и одбранен механизам, нели, да го заштити тој дел од ребетниот столб. Е, сега болката рече пациентот дека му се шири кон двете рамења и често пати се болката од вратот се шири или во торакалниот дел, значи се спушта надоле кон грбот или се шири кон двете рамења. Ја и претходно спомнав дека може да се шири долж двете раце болката или да се јавува како трнење во тој дел од грбот, како да му е здрвен анестезиран и тоа значи го чувствуваат пациенти. Е, сега ако е баш во рамењата, може би требало да направиме едно дополнително ренген изследување да ги, на двете рамења, да видиме да не има и некои промени во рамениот зглоб. Така да, кога ќе доаѓат кај нас на физикална, често пати ги третираме и двете состојби, значи паралелно, и рамото, значи, и вратот, да, со самото подобрување на состојбата се олабавува вратот, се подобрува обемот на движење, значи, во вратот и
пациентот веднаш се чувствува нели подобро и полесно ги прави вртењата на главата, да. Да, да, бидејќи со сета болка во грбот, рековте, без оглед каде е локализирана, оневозможено е нормалното движење, функционирање и болката е секако непријатен симптом кој што го оневозможува нормалното и секојдневно функционирање на овие лица. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ме слушате? Добар ден. Да, кое е вашето прашање, господја? Се извинувам, јас сум оперирана три пати во рок од цела година. Првата операција ми беше на 9 март. Втората операција имаше и изместување на протезата. Повторна операција на 17 април. Добро. Од тогаш, сега повторно ме оперира 9 новембар. И сега, јас имав хипопаратироидна жлезда, ронење на коските, а тоа никој до сега не ми го кажал за да ми дадат таблети. Мене здравјето ми е нарушено, така да сега сум повторно оперирана и немам никакви израстувања. Молам се, помогнете. Имате ли болка некоја? Што е оперирано, не кажа само, каде е протезата? Да. А каде е протезата ставена, само уште еднаш по конкретно? На левиот кол, три пати оперирано. Да. Значи, изместена била протезата и повторно оперирана. Имате ли одговор, коментар? Па пациентката рече, ми се ронат коски, значи во прашање остеопороза и колкото еден од зглобовите што се најчесто афицирани, каде што најпрво се губи коскената густина, е сега пациентката, зашто не е диагностицирана и како на време, тоа не можам да навлегува, меѓутоа секако дека треба да се третира, да се зголеми таа коскена густина. Во однос на ендопротезата што е ставена на колкот, сигурно бил многу оштетен кога ортопедскиот хирург се решил за замена на колкот со вештачки колк. И тој колк не разбрав ни пред колку време, 3 години мислам дека рече пациентката. Така? Годинава е операцијата правена, рече во март, годинава. Април и ноември, да. Сега. Секако дека тој хирург што ја ставил ендопротезата ја прати. Честопати се случува нели да се разлабави ендопротезата и слично. Значи постоперативно ги водат ортопедските хирурзи. Неблагодарно се јас да кажувам нели во однос на таа интервенција и во однос на ендопротезата. Значи јас би ја советувала две работи: да третира примарно остеопорозата и да прави редовни контроли и да појде кај хирургот што ја има оперирано да направи една контрола и да ги следи понатаму неговите препораки. Бидејќи рековме болката во грбот ако трае повеќе од 6 седмици преминува во хронична болка, тоа значи дека третманот е различен, како тука постапувате и колку физикалната терапија има удел во целата таа процедура и протокол на третман. Така хроничната болка, физикалната терапија е значи неминовна. Пациентите сами се сејуваат на секој 6 месеци или на годишно на терапија. Има значи пациенти стварно долги години, и по 15 години имаат болка во кичмата, она што го спомнав пред тоа, ја има, па ја нема болката. Нели знае да ги држи некош непрестано 3, 4, 5 дена, а некош да има периоди кај што 2-3 месеци се без болка. Така да физикалната терапија кај нив е, да кажем, и на некој начин составен дел од нивниот живот. Со тоа си се одржуваат, спречуваат прогресија на тие хронични дегенеративни заболувања кои што го зафатиле ребетниот столб и си го олеснуваат секојдневното живење. Имаме уште едно јавување да го вклучиме директно во емисијата. Добар ден. Ало, добар ден. Кој е вашето прашање? Вака се јавува гледачка од Делчево. Благодарам. Поздрав прво до емисијата, на вистина актуелна тема. Благодарам за поддршката ваша. Значи јас имам работам канцеларска работа, значи на вратот имам искривување некое, сега колку е, мислам нема лекарска точна дијагноза, меѓутоа повеќето болките ми се во рамената, дури некогаш мислам дека ќе ми се изместат и двете рамена, малку повеќе левото и болката се пренесува во лакто и дланката. Добро. Значи работам на компјутер. Малиот прст и показалечето и се така повремено, мислам, не можам ни да ги движам некогаш. И веќе на големиот прст се покажува како коска, израста мало на коска. Дали ва доволно за совет? Стварно неподнослива. Да. Веќе свати докторката, ви благодарам за вашето јавување од Делчево. Често пати, кога има спондилозни промени или дископатија во вратниот дел од ребетниот столб,
настанува компресија, односно притисок на корените на нервите, кои што излегуваат во тие интервертебрални простори што се помеѓу две прешенски тела. Се пробувам да објаснам гледачите да може да сватат. Кога има компресија на корените на нервите во вратот, тогаш се јавува болка до целата рака, често пати болката шета, те е во рамото, па во лактот, па се спушта во рачниот зглоб, во дланката и слично. Исто така може да се јави и трнење, како како мрављање, некој пат како трпки, што печење, ги велат, трпки, да, народски, како да. Печење некој го чувствуваат и слично. И често пати се јавува на да кажам на три прсти од дланката. Може да не ги чувствуваат, да се јави и мускулна слабост, значи на шаката, да не може да кренат чаша, чувствуваат слабост, значи на дланката. Тоа сето ние го третираме со физикална терапија и со поддршка на некоја медикаментозна терапија, нели малку за нервот што е оштетен, да кажам, што е притиснат малку, да подобриме и надразливоста на самиот нерв и да се врати постепено функцијата на шаката, да се изгуби тоа трнење, печење што е во дланката. Да. И имаме уште две јавувања чином, последен блок за оваа емисија. Добар ден. Ало? Ало, добар ден, господине. Слободно зборувајте. Ве слушаме. Вака. Јас сум човек на 81 година. Добро. Пред една година почна да ми трнат прстите. И сега во моментот тие не трнат, тие почнуваат да болат. Али болат многу, не нонстоп, издржлива болка, али нонстоп, меѓутоа не можам да ја стегнам тупаницата, ни едната, ни другата. Меѓутоа, ако земам нешто во рака, некако предмет, онда можам да стегнам тупаница, али празна тупаница не можам да стегнам. Дел од прстите, поготовото показалецот и големиот прст со палецот, се на двете раци проблематични. Добро. Дали ова би требало да биде ја третирам, да имам снимка од рацете, сега треба да... Дали сте диабетичар, праша докторката, господине? Дали сте диабетичар, дали имате шекерна болест? Не сум диабетичар, се е вред. Добро. Дури и не ми пречи кој знае колку, ми пречи од болката. Ме нервира оти, јак божем за превентива, за да биде тоа што пократко, ако почнеш на време, нема да преже у хроника. Да. Ама испаѓа дека ова година дена не може да најдат. На 5-6 места сум ишол, ништо нема, стојам преку едната таму, таа минева докторката, преку неа водам, али она ме препраќа сегде и требат податоци нови. Да. А не испаѓа ништо. Доволно е за совет ова или? Па да. Да, благодарам господине, останете во одлично здравје и кондиција. Дали следното јавување е на линија? Добар ден. Добар ден. Кое е вашето прашање, господине? Вака, сакам да прашам за мајка ми, се работи на почетокот на вратот, има главоболка, односно главоболка, има болка. Да. Има спондилоза и вртоглавица и се јавува. Дали е нешто тоа поврзано со спондилозата, не знам. Да. И дали може да се помогне со масажа? Тоа благодарам за вашиот интерес и вие останете во одлично здравје и расположение. Сакате на првиот или вториот? Ајде, од вториот гледа, значи... Да. И убаво праша масажа дали може да помогне, да, значи мануелно. Во склоп на вратната спондилоза, еден чест симптом, значи е главоболка, вртоглавица може да се јави, зујење во ушите, ги чувствуваат ушите како затнати, некош им се јавуваат како дамки во видот. Значи тоа се едни исто така симптоми на вратната спондилоза. Физикалната помага, значи, во оваа ситуација и ако праша конкретно за рачна масажа, и таа знае да помогне, меѓутоа сепак треба пак да му препорачам да се јави кај доктор специјалист кој што ќе одреди дали е потребно или не е потребно масажа, бидејќи некои пат со рачна масажа прават поголема болка и ги појачуваат симптомите. Те потенцираат, бидејќи, значи. Да, бидејќи сега денеска, значи многу и да кажам не соодветно едуцирани луѓе даваат физиотерапија, значи сепак препорачам и за било каква мака да се јавуваат кај доктор специјалист. А не кај физиотерапевти и слично што е средномедицински кадар, кој што сепак мислам дека му треба лекарски совет, бидејќи подобро е да му помогнеш на пациентот, нели, а не да му наштетиш. Сигурно. Така и господинот што некој пати рачната масажа знае да помогне во тие ситуации. Господинот 81 годишен што рече тупаница, да, првиот гледач што рече, значи ги има симптомите оние што ги спомнавме од притисок на корените на нервите, трнење на рацете, па сега тоа преминало во болка. Јас прашав дали е диабетичар, бидејќи на 81 годишна возраст пациенти што имаат долго време шекерна болест, најде да се јави таа периферна
една невропатија која што дава симптоми кои што нели мораме диференцијално дијагностички да ги разграничиме. Бидејќи ако се работи за диабетична невропатија, мораме да го третираме на друг начин. Бидејќи пациентот рече нема диабет, значи го исклучуваме тоа, така да се работи за вратна спондилоза, што и на 81 година нели и нормално да има некои хронични дегенеративни промени. Ако пациентот нема други болести, коморбидитет нели кардиомиопати, некои други потешки операции слично, ако е во добра општа состојба, ако е во една повозрастна група, значи ние ги третираме исто така со физикална терапија, нормално ја модифицираме на возраста на пациентот. Да, и како заклучок и завршување на овој разговор, доктор Панговска, само да потенцираме дека болката и целта на сите овие протоколи и третмани кои што ги правите е да се ублажи болката, колку може недели да се одолжи или тоа неизвидно појавување да биде на подолг интервал, и само да потенцираме дека и хирушките интервенции доаѓаат во предвид во одредени случаи. Да, ако конзервативната терапија не ни помага, ако се некои многу изразени дискус херни, се зборуваме веќе кога имаме нели промени кои што се докажани на рентген, на магнетна резонанција и слично, ако физикалната терапија не помага, ако таа дискус херни е од тежок градус, значи од тежок степен, тогаш секако консултираме први неврохирург и натаму во однос на оперативниот дел го препуштаме натаму пациентот на неврохирурзите. Да, ако има индикација и нормално, ако е за нормално таков тип на третман. Постоперативно повторно ние ги третираме. Ги третираме и се враќаат кај вас. Ви благодарам многу за вашето гостување, за времето што го одвоивте, информациите што ги споделивте и покана повторно да бидете дел од Фактор Здравје. Ви благодарам и на вас на поканата. Се најдобро, убав ден на гледачите. Благодарам уште еднаш доктора Тина Панговска, специјалист физијатар од приватната здравствена установа Физио Плюс Медика, беше денешна ваша преци и моја гостинка во Фактор Здравје. Ви благодарам за вашето внимание и поддршка и поздрав до утре. Пријатен ден.